Почнуваме, значи, официјално со работа. Имаме неколку принципи од кои што нема да се одстапи. Тоа е пред се слобода на изразување, слобода на медиуми, никаква цензура и се разбира почитување, односно важење на сите правила за сите подеднакво. Сега мене ми е драго што денеска бев прифатен и од страна на другите членови на комисијата. И мислам дека со моето присуство, со моето искуство и со моето, би рекол, независност до сега, ќе бидам како еден репер на добра соработка и на изнаоѓање на решенија и надминување на можни конфликтни ситуации.